И со вашето однесување покажувате како треба да изгледа еден примерен ученик. Вие, драги ученици, сте и успешни шахисти. Да постигнуваш високи резултати и да освојуваш награди, да бидеш познат во својата земја и пошироко, не е ни најмалку лесно. Вие со вашата истрајност и желба токму тоа го постигнавте. Вие се надминувате себе си. Со секој ваш постигнат успех се гордееме и ние и нескромно се фалевме дека сте наши ученици. Сон на секој спортист е да учествува на меѓународен или светски натпревар. Вие, драги ученици, го остваривте вашиот сон. Денес сме овде собрани од мое лично име, како директор, и од името на наставниците, да ви посакаме среќа и успех на Светското првенство во Словенија. Знаете дека цело време ќе ве бодриме и ќе ја имате нашата поддршка. Уште еднаш ви посакувам добро здравје и среќа. На крајот сакам да го примите овој подарок што училиштето ви го подарува од срце. А прво женските имат предност. Да, да. Бидејќи одите во Словенија. Значи, мислам дека таму е поладно, така? Нашето училиште ви обезбеди по една монта. Ајде да си облечете. Еве тоа ви за тебе. Повели. Пробате да се плаќате да сме. Значи, вие точно мислам дека Ајде, ајде, ајде.